Увезувале бугари и основале фирми за да преко нив перат пари. 21 лице работело во организираната меѓународна криминална група која за 3 години успела да испере цели 22 милиони евра, а македонскиот буџет да го оштети за речиси 2 милиони евра. 11 македонски државјани, 9 мина од Бугарија и 1 од Србија се фатени во големата полициска акција Ариел. Осомничените се товарат за 5 кривични дела, односно злосторничко здружување, даночно затајување, перење пари и други приноси од казниво дело, фалсификување и уништување на деловни книги, како и злоупотреба на службената положба и овластување. Организираната група со години перала пари преку лажни фактури, бланко подпишани налози, вирмани и понуди. Тешко било да им се влезе во трак. Во вчерашната акција полицијата успела да им ги заплени компјутерите и документацијата. 10 мина завршија пред истражен судија, по останатите се уште се трага.